Амбасадорот на Европската Унија Самуел Жбогар денес беше во посета на општина Гостивар, каде што оствари средба со градоначалникот Арбен Таравари и учествуваше во дебата и други активности во Гостиварската гимназија. На средбата во општината се разговарало на повеќе теми: актуелните состојби, проекти, меѓусебната соработка и слично. Во која што разговаравме за локалната власт во општина Гостивар, разговаравме за проектите во минатите две години, меѓутоа и за нашите планови за идните две години, за повеќе сегменти од локалното владеење, за образование, за инфраструктура, за проекти кои што се реализирани со помош на Европската Унија. Јас би сакал тука јавно да му се заблагодарам за сите проекти кои што се реализирани во општина Гостивар минатите две години, меѓутоа и за идните кои што ќе ги планираме, евентуално да конкурираме во тие проекти и да ги реализираме во општината. Јас се надевам дека нашата соработка и понатаму ќе биде коректна, така како што била и до сега. Евроамбасадорот нагласи дека со градоначалникот разговарале и околу мислењето и очекувањата на гостиварци по недобивањето на датум за преговори во октомври. По октомвриската одлука на Советот на Европа, ние решивме уште повеќе да допреме до граѓаните, до локалните жители на секоја општина, и затоа ги правиме овие посети низ општините. За нас е важно да ги знаеме очекувањата и проблемите на граѓаните, за да можеме нашата помош да ја приспособиме кон потребите на жителите. Денес ја посетувам и гимназијата каде што разговарам со средношколците, за да го слушнам нивното мислење и нивните гледишта, за да видиме како можеме да помогнеме младите целосно да го искористат својот потенцијал. Во гимназијата Жбогар најпрво оствари средба со директорот Џези Камбери, а потоа со учениците на дебата. Разговараше за европските вредности, можности за поддршка на младите и друго. Присуството на евроамбасадорот во гимназијата се искористи и за спроведување на еколошка акција во рамки на кампањата на ЕУ, која се води под мотото „Чисто како дома исто“.